По 35 години легендарниот Драгослав Шекуларац се враќа во Штип. Тој 1976 и 1978 година гостуваше во Штип и одигра две спектакуларни фудбалски средби. Ќе се памети средбата меѓу Ню Йорк Иглс и Брегалница. За екипата на Ню Йорк играа Шекуларац, Еузебио, Џајич и Сантрач. По сите оценки беше најдобар светски фудбалер. Јас се сеќавам на неговите игри, знам дека можеше да направи чуда со фудбалската топка. Тоа го покажуваше многу пати и беше прогласуван за најдобар фудбалер во светот, што не беше прогласен и официјално за најдобар фудбалер на светот, можеби има многу други причини, но по сите оценки тој беше фудбалер кој секогаш ќе се памети. Првите фудбалски чекори Шекуларац ги почна во центарот на Штип. Првата топка има ударено баш овде во отиње на долниот дел, карши музејот, како дете, како 7-8 години, колку е бил, јас не знам, али од постарата генерација што ми имат расправано. Значи, првата топка има ударено баш на овој дел во градот. Спортската големина на Шекуларац и неговата врска со Штип е причина да се иницира идеја за изградба на обележје поврзано со него. Неколку пати покренувавме иницијатива да се направи спомено обележје за Драгослав Шекуларац. Меѓутоа, сите тие обиди да се направи спомено обележје на овој голем светски фудбалер беа безуспешни. На саботниот ден, Шекуларац веројатно му се радува многу, но со исти чувства се и сите љубители на фудбалот и обожавателите на Шекуларац, а нив во Штип ги има многу. Šekularac je bio